Убаво е кога се чита во текот на целата година, но најубаво е пред Нова година, кога може да се купиме убави дела, сепак по поевтини цени. Знаете дека Black Friday во месец ноември е актуелна, а тоа постои и во Матица Ексклузив. Токму затоа денес мојата колешка Ирена Пепељуговска, која што е во моментов на линк, ќе ја поздравам. Добро утро, Ирена. Добро утро, Оливера. Да, ќе имате одличен разговор со господин Владимир Михајловски од Матица Ексклузив и верувам нашите гледачи, па и ние ќе дознаеме за моментите на Black Friday, попустите и да се снабдиме со добри дела во нашите библиотеки. Да. Точно така, благодарам. Поздрав до тебе, поздрав до нашите гледачи, до нашата публика. Еве, ова утро ве водиме во Матица Ексклузив, кои што се наоѓаат во строгиот центар на Скопје, и разговараме со Владимир Михајловски, ќе дознаеме за она што е најактуелно оваа седмица, бидејќи е седмица на попусти во Матица, од 30 до неверојатни 70% имате попуст на нивните книги. За сите вас, љубители на убаво пишаниот збор, еве неколку информации од Владимир Михајловски. Владимир, добро утро. Добро утро. Ви благодарам што ова утро не примивте овде кај вас во Матица Ексклузив. Одличен попуст, Black Friday, од 30 до 70%, да ни кажете кои книги се 30%, кои се 70 и до кога ќе трае оваа акција? Па така, еве, заедно да го доловиме, нели, духот на Матица Ексклузив и на сите наши членови и публика и љубители на книга што сакаат да дојдат и да купат нешто ново. Пред се тука би кажал за сите гледачи на Алфа телевизија, наши читатели, дека оваа недела со неверојатните попусти во Матица ќе можат да си добијат и да си купат информации за секој новитет што е излезен во Матица. Ќе може да си добијат попуст до 70%. Да. Ајде една ретроспектива да направиме за вашите гледачи. Вие имате и членови. Еве вака изгледа една членска карта. Стани наш член. Автоматски сите оние кои што ќе сакаат да, кои што купуваат книга, стануваат членови на Матица. Така. Е, па кои се привилегиите на членовите? Привилегиите на нашите членови се тоа што секогаш се запознаени со нашите изданија, посебно со новитетите, преку социјалните мрежи или преку нашите вработени, каде што пробуваме да им објасниме за секој новитет и за секоја нова книга, имаат привилегии и секогаш се добродојдени на кафе муабет во нашата книжара. И имаат 50% попуст на денот на нивниот роден ден, така? Токму така, да. За сите наши членови има изненадување на Матица Ексклузив, каде што со секоја купена книга фактички добиваат 50% за денот на кога се родени, за нивниот ден, фактички Матица ги изненадува со 50% попуст. Да. Ајде да направиме една ретроспектива на работењето на Матица Ексклузив. Вие имате публика од сите возрасти, значи и најмлада, и средна, и повозрасна публика. Ајде малку да ни кажете за сите поволности и како Матица се дружи со своите читатели. Така, ние за најмладите во нашиот салон преку целата година, значи, организираме разни дружења со од најмалите до највозрасните. Тоа се промоции, креативни работилници и многу други содржини, каде што од децата од најмала возраст може да се запознаат со новите изданија. Од типот на, да речеме, од боенки за деца, па до енциклопедии за деца, до книги за деца од наши познати автори и странски изданија. Е, сега, она што сакам да ве прашам, тоа е оваа книга од авторката Лусинда Рајли. Тоа е нашиот најпродаван автор во Матица. Еве, скоро една деценија ќе прави, каде што нејзините книги се на 50% попуст, во кои што спаѓаат и сите нејзини изданија до сега во Матица. Да ги споменеме и македонските автори. Тука се и македонските автори, вие организирате често пати и дружење, прашања, нели, до македонските автори кога ги промовираат своите дела. Така да, ние, еве, ќе представиме тука едни од наградениве автори што се во моментов, тоа се Блаже Миневски, Божин Павловски, Раде Силјан, Гоце Смилевски, Велес Милевски, тука би спомнал од помладата генерација Венко Андоновски, така што низ целата година има промоции и дружење со нивните изданија. А што е со детската публика, со најмладите? Имате и литература за деца? Да, ние имаме литература за деца, каде што сакам да кажам дека ние имаме и стратегија каде што комуницираме со многу основни училишта, со многу градинки, каде што сакаме да го вратиме оној дух, како кога ние, кога сме биле деца, сме добивале награди и сме ги памтеле цел живот тие изданија за, да речеме, еве, одличен успех. Например, сакаме да го вратиме тоа во разговор со, нели, со претпоставените на сите училишта, средни и основни, каде што апелираме да се врати оној дух на секое дете да го памти одличниот успех со добиен подарок, една добра книга, да речеме, еве ја, на пример, ги памтам сѐ уште Рибарот Климе, избраните текстови од Кирил Печиновиќ и многу други изданија што сум ги добил. Кажете ми сега, што најмногу чита публиката, што е она што најмногу се бара, покрај Лусинда Рајли, вие одвоивте уште две книги кои што се во моментов најбарани кај вас во Матица. Тука би го спомнал авторот Алисон Ричман и Рис Боуен, новитети во Матица, и еден од најпродаваните светски автори, Хавиер Босх. Да, каде што стварно светските изданија гледаме да бидат достапни на нашата публика во, нели, најдобра можна смисла. Да. Што читаат најмногу македонците, што најмногу ви се продава овде и што вие им препорачувате? Има читателска публика, нели, се враќаат повторно луѓето на книгата, на убаво пишаниот збор, меѓутоа што најмногу се бара, кој жанр е најбаран? Се разбира, најмногу се бара белетристиката, од драма до трилери, значи, морам да спомнам тука дека во последно време и популарната психологија доста се бара. Значи, ги имаме сите жанрови во нашата книжара и можеме на публиката да ѝ кажеме да не посетат, каде што ќе бидат услужени како што треба. Ете така. Да не сакате уште нешто да кажете пред самиот крај, бидејќи тука веќе треба и да го завршуваме нашето линковско вклучување? Така, сакам да кажам Порака можеби до читателите? Да, во претстојниов месец најмладите ќе можат тука да се дружат со најновите изданија светски и македонски. И исто сакам да кажам дека во тек и за повозрасните акцијата на монографски изданија, каде што исто имаме голем попуст. А не смееме да ги заборавиме тука темите на нашиот национален македонски идентитет, каде што ќе може да се запознаат, еве тука би спомнал за Абецедарот, после 120 години е обновен и ќе можат да се дружат со книгите тука. Ви благодарам, Владимир, многу за овој утрински разговор. Еве, одлична можност да се искористи оваа седмица. До кога трае само акцијата? Акцијата трае до крајот на месецот. Така, значи до, не, сабота. До 30, да, до сабота. До сабота. Ви благодарам многу. Ние ќе се дружиме повторно со вас и тука сме како телевизија, сѐ што е ново да поддржиме во секое време. Почитувани, еве ние се одјавуваме од овде, од центарот на Скопје, од Матица Ексклузив. Повелете, побрзајте, до сабота огромен попуст на сите изданија од 30 до, како што кажав на почетокот, неверојатни 70% попуст на нивните книги. Студио, ако имаш, Оливера, некое прашање, можам да го прашам господинот, ако не, поздрав до тебе и до гледачите, па се гледаме. Јас ти благодарам, Ирена, поздрав и до господинот. Верувам дека нашите гледачи ќе појдат во Матица Ексклузив и ќе си земат некое дело кое што ќе биде за нив или пак како подарок во претстојните, нели, празници, пред Нова година, Нова година, Божик, кога се подаруваат многу подароци. И овој период затоа и го сакам, затоа што има многу настани од културата и сѐ е некако, нели, поеуфорично.